Продолжува инвестицискиот бум во земјава. Американската компанија Амфенол започна со изградба на нова, трета фабрика во земјава. Според планот, фабриката заедно со четвртиот производствен погон ќе бидат готови до средината на идната година. Во неа е предвидено да работат најмалку 400 лица. Во фабриката ќе се произведуваат автомобилски делови. Оваа инвестиција претходно беше најавена од лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Четврта добра вест е што американската компанија Амфенол почнува со градба на нова фабрика за автомобилски делови во Кочани. Амфенол веќе има две фабрики и три погони во Кочани. Градбата на оваа трета фабрика, односно четврт погон, треба да заврши во средината на 2017 и да отвори нови директни вработувања, 400. Во новата фабрика, која ќе биде сместена во Кочани, ќе се произведуваат сигнални кабли за во автомобилскиот сектор. Со оваа фабрика, компанијата Амфенол во земјава ќе има три фабрики и четири производствени погони. Инаку, одлуката за дополнителни инвестиции на американските бизнисмени паднала поради поволната бизнис клима во земјава, ниските даноци, владината поддршка на бизнисот и реформите кои се спроведуваат во Македонија.